За православните христијани денес е голем празник, посветен на денот кога Пресветата Царица Елена го пронашла чесниот крст на кој бил распнат Спасителот. Кога го нашле крстот, ги нашле и другите крстови на кои биле распнати и разбојниците, и за да дознаат кој е вистинскиот крст, во тоа време поминувала погребна поворка и еден по еден крст ги ставале на ковчегот од покојникот и кога ставиле Господовиот крст, човекот воскреснал. Честичка од чесниот крст има во сите делови на светот, исто онака како што и самиот Господ Бог е присутен секаде. Според верувањето од крстот Господов насекаде низ светот било однесено по некое парче и ставено во крстовите, така да тој крст се изнесува на свечен начин на средината на храмот, каде што луѓето се поклонуваат и го целиваат. Оние што сакаа да се поклонат пред славата Господова, денес беа во црквите. Е голем празник Крстовден. Свештениците, тоа е, црквата се оде и се пали свеќички, се моле за здравје, за среќа, за берекет, за се најубаво, сите желби да ги исполни Дедо Боже. Тоа е се, ја што знам. Најмасовно денешниот празник се одбележува во месноста викана Крстот во Виничко. Постиме, те тука са тоа го направија, секоја година доаѓаме, видиме се со народ, поповите дојдат, црквичка има, свеќичка си запалиме, извидиме се и се најубаво. Ја прв пат идам тука на тај ден. Ние сме по Германија и те со оваа пријателка викам, ајде да идеме да видиме што се дешава, да видиме луѓе. Се практикуваме како тука и тамо, идеме си на црква, дојдеме од тамо, месиме си погача, раздадеме си за здравје. Пронаоѓањето на чесниот крст го означува подемот на христијанството, зашто тоа е моментот кога цар Константин и царица Елена официјално верата во Христа ја прифаќаат за своја.